Добар ден, господине Ворд. Кажете ми, на кој начин вашата коалиција ги поддржува правата на укажувачите? Да набројме дел од активностите што ги преземате во однос на ова. The Southeast Europe Coalition on Whistleblower Protection. Коалицијата има 30 членки од 13 држави и ние помагаме на свиркачите на секој може начин. Доколку свиркачот може да се пријави кај нас и да добие правна помош, правен совет како да настапи, можеме да му даеме финансиска помош доколку му е потребна, исто така можеме да даеме медиумска поддршка, наоѓаме новинари кои што ќе известуваат за неговиот случај, а можеме да му даеме и физичка заштита, односно да најдеме организации кои што можат физички да го заштитат доколку животот му е или неговиот или на семејството во опасност. Значи ние им помагаме на секој може начин што може се помогне. Каква е улогата која што укажувачите ја имаат во заштитата на јавниот интерес и воопшто на владење на правото или напредок во однос на демократијата? I think it's essential to point out. Кога политичарите би ја работеле својата работа како што треба, кога корпорациите би го почитувале законот, не би ни требале укажувачите. Укажувачите се обични луѓе, тие пополнуваат празнината, бидејќи политичарите не се вршат секогаш својата работа, законодавците не ја бранат регулативата секогаш, корпорациите не сакаат да ги истражуваат случаите кога има корупција во нивните компании. Укажувачите се обичните луѓе кои што ја пополнуваат оваа празнина, затоа се тие големи бранители на јавниот интерес и многу значајни. И самиот споменавте дека кога би имало објективност, транспарентност во политичкиот живот, тогаш нема ни да има толкава потреба од укажувачи. Па според ова, колку од државните институции во Југоисточна Европа се отворени за соработка и за заштита на правата на укажувачите? That's a very good question. Тоа е многу добро прашање. Тоа е причината зошто невладени организации и новинари во 13 држави во регион работат заедно. Токму тоа е и причината. Добрата работа е што активистите, новинарите во овој регион навистина водат сметка и се грижат за иднината на нивните земја, за иднината на нивните општества. Тоа е големата предност. Сметам дека јавноста, медиумите, воопшто и чувствам имат искрена, длабока желба да го направат општеството. Во оваа смисла, многу е значајно владите и политичарите да ги слушаат, активистите и новинарите. Ние сме тука баш поради способностите со кои располагаат активистите во борбата за подобро општество. Ние сакаме да им помогнеме и тие може да го сменат општеството. Јас сум американец кој живе во Берлин, а овде кога гледаме силна волја, желба, способност на активистите да го сменат општеството, иначе нашето присуство не би имало никаква смисла, не би имале со кого да работиме. Не сум сигурен дека луѓето се свести за ова, но ова што се случува овдека во Македонија, Молдавија, Србија, Хрватска има глобално значење. Има силен импакт врз целиот свет, врз владењето на правото во целиот свет. Ова е многу значаен регион на светот од многу причини. Иако има веќе 25 години слобода, развој на демократијата, на општеството, сепак се уште има проблеми кои што треба да се решават. Се уште демократијата е на тест. Ако овој регион овдека успее, тогаш ќе се сменат многу делови на светот. Ќе биде пример за многу делови од светот. Значи веќе и не зборуваме само за укажувачите, зборуваме за демократијата, за владење на право, за фер односи, за луѓето да имаат право на добра иднина.